Значи, истиве прашања веќе се шпекулираат уште од петокот. А ние кажавме веќе во една изјава дека чувме дека се собираат такви потписи, меѓутоа никој до нас немаше пристапено да ние се потпишеме на таа иницијатива. Исто така, во неколку изјави веќе кажуваме дека и да дојде до нас таа иницијатива, дека истата нема да ја потпишеме. И доколку биде поднесена во рамки на собранието, ние истата нема да ја поддржиме. Дали ова што го кажувате е и став на вашиот колега од ЛДП, вториот пратеник на ЛДП, Бобан Мојсовски? Апсолутно, затоа што ЛДП е партија која што функционира врз основа на принципи, која што има своја организациона структура и која што нормално е во постојана координација меѓу раководството и е единствена во ставовите. Ние не можеме да поддржиме нешто, односно, нели, се споменува недоверба на владата, не можеме да поддржиме недоверба на влада во која што седи самиот претседател на партијата. А што мислите како треба да се продолжи понатаму? Сметам дека треба малце повеќе да имаме трпение. Значи, периодов навистина треба сите да се воздржат од било какви шпекулации или изјави, затоа што е многу рано да прејудицираме што и како ќе се случува. Она што е сигурно е дека ЛДП секогаш делува врз основа на своите програмски определби и дека делува во согласност со интересот на граѓаните и државните интереси и не би превземала некои дејствија кои би ја загрозиле европската перспектива или стратешките цели на државата. Ви благодарам за разговорот. Ви благодарам.